И добро дојдовте на нова епизода на подкаст на Биди свој, со мене и колегата Ване Трајков. Колега, добар ден, како си, прво да те прашам? Одлично. Благодарам на прашањето. И благодарам што ме повика да бидам ко-водител и денес. Ко-водител, на поканата, благодарам. Тоа е нешто што беше одзад камерите, ќе го видите и тоа. А знаеш дека пред на самиот почеток на кога почнавме да ги снимаме подкастите Биди свој, разговаравме со глумци од Народен театар Антон Панов. Да, не, првите, ни беа да, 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 ни беа многу интересни беше гости. Измислахме, ако не се лажам, тогаш беше на Центар за култура Антон Панов Танкица Стојанова директорка. Во тој момент да. Да. Се замисли Како се врти тркалото и сега гостин кај нас на подкаста Танкица Стојанова. Ви благодарам на поканата. А поканата? Кој покани денес? Кој ќе биде домакин, кој е гостин во овој подкаст, не се знае. Ти благодарам што се одзва на мојата покана, да не бидеш гостинка, да разговараме со тебе како актер, како хуман човек и се друго што следува ќе дискутираме. Интересно ми е да разговарам со Танкица, затоа што е, мислам дека е најмлад актер во Антон Панов Струмица, така? Да, така е. Можам да кажам дека за жал е тоа што сум јас се уште најмлад актер, бидејќи па и не сум толку млада веќе. Има други актери кои што се веќе завршени и се чекаат ред за вработување, ама... Но за жал не се вработени и се уште јас се бројам како еден од најмладите актери во Струмички театар. Да, ќе го дискутираме и тоа. Зошто е тоа така? Благодарам што си дел од подкастот, иако лично не ве поканив јас, нели со време се вртим около таа покана, кој кого поканил? Јас си ги канам гостите. А добро да ви благодарам што дојде на поканат, ми се одзва на поканат. И благодарам што дојде во подкастот на Биди свој, иако не те поканив јас лично. Благодарам ви јас, на поканат. Одлично. И сега, на почетокот си мислев Танкица Стојанова, Танкица Стојанова. Првото прашање, Танкица. Подобар директор или подобар актер? Подобро е да си актер. Бидејќи да си директор е убаво, но за тоа што го сака тоа така, што си има желба да си биде директор. Не викам не. Не викам дека е лоша улога, да кажам, на некој начин, бидејќи е навистина еден момент каде што се е во твои раце за ти да смениш нешто, тоа што не ти се допаѓало претходно или тоа што мислиш дека би можел да го направиш подобро. Ја што велам, ги имаш тие 5 минути за ти да го направиш тоа, но има еден момент каде што го сакам актерството и сум го учела тоа и сакам да сум на сцена. Пробав да ги така балансирам работите и сум директорка и актер во исто време, но според мене тоа за во канцеларија не е за мене. Ова намерно го постави прашање, бидејќи како најмлад актер, а зашто не кажеш дека беше и најмлад директорка? Најмлада. На колку години беше поставена како директор? На 25. Една четвртина од животот, така и... Да. И како се чувствуваш, еве, првиот ден таму те поставија директор, директорка? Јас сум директор на... Како се чувствуваш, како гледаат другите колегите кон тебе? Извини, пред да одговориш на ова прашање, мислам дека беше во еден клучен период. Во еден период каде беше жешко. Беше многу жешко. Беше многу жешко и така на 25 години кога ќе ти кажат треба да бидеш директор, прво беше шок, бидејќи во тој момент повеќе од Црвен Крст како волонтер во Црвен Крст толку години и како актер не знаев ништо од моментот за фактури, од моментот за тужби, од моментот за финанси, од моментот на носење одлуки, од вработување, согласности, министерство, не знаев ништо. Но тоа разбрав дека се учи. Ако сака човек може на се да се научи и затоа и кажувам дека не е тешко да си директор. Само треба да сакаш да го научиш тоа и да се фокусираш на нештата и да пробаш нешто да смениш. Да, добро се, јас не би кажал дека било шок за тебе.
Не можам да види, вака со своји не можам да те натера да бидеш директор. Така, не, си кажува дека се сакала. Шок, шок во моментот на тоа што не очекувам. Да. Бидејќи ни на крај памет, никогаш не сум била политички активна некаде за да очекувам дека некогаш ќе стигнам на некоја таква функција. Бидејќи кај нас имаше во тој момент 58 вработени. Јас сум најмлада таму. Јас на сите им се обраќам со Чичо, Маријан, Чичо, Ристо, Тета Данче, значи... Јо, директор. Не, си остана така, на Чичо и Тета. Со оглед дека беше во еден опиплив период, околу тоа директорско место, директорска позиција, успеа да ги смириш страстите, барам за малку. Да. Јас што велам... Најголемиот успех за мене како директор е тоа што во еден момент сите знаат да си кажат добар ден, добро утро, добро вечер. На работа. Тука таму да се насмејани, тоа ми беше еден од најголемите достизи во таа директорска кариера, бидејќи, например, тоа е, не можеш да ги смениш нештата нели од корен, бидејќи таму се таложило години, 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 тука се и други работи во позадина, што години се биле така, ама моментот на меѓучовечки односи ми беше еден од најважните. Ме интересира како реагира вработените на тебе во овие први моменти. Не, тоа се... Знали се опира, да, но може да има непослушност. Ме интересира Мери. Ја се викам гости, а гостите да се интересни, нели за прашање. И кажа на Танкица Стојанов дека ќе биде директор и она ова сега треба да размислува, дали да се нафатам, дали да... Не размислуваше, плачеше. Ама плачеше. Имам една фотографија кај што мајка ми ме слика во кујната, пред да одам да држам предавање во Црвен крст. Јас сум застаната буквално така и плачам. Прво мислев како ќе ги платам сите долгови што се спрема луѓето. И тие активните тужби како ќе стигнам да ги покријам барем дел за да не стигнам да одам по судови па и тоа да не го научу. Како ќе се изменаджира сето тоа? Е, тоа ми беше нешто најстрашно. А и тука е моментот за тоа што, например, нели, колеги сме си и си се почитуваме, не може да кажеме дека се сакаме, оти има кој да си се сака, по дома си се сакаме тука, да си се почитуваме. Искрено, убаво, каже ова не, а се почитуваме. Да, и ми беше страф, бидејќи ние сме си една специфична група на луѓе, во целиот Центар за култура, почнувајќи од мене, бидејќи да знаев како ќе бидам прифатена, знаете и вие како беше да. Со протести, да, со сето тоа. И тука бе оставена на еден многу добар тест период, барем првиот Издржа месец. Издржа 10 месеци? 12. 12 месеци? Да си крирала и програма, и си лобирала за културна програма кај да. Министерката. Само што не излобира за да се дозаврши театарот. Тоа е вечна, да бидам искрени, мислам дека нема ни да биде во скоро време, барам така како што стојат работите. Рак рана за парка за вас актерите и јас како што знам, имаме нели, јас имам некој искуство таму со што сме правиле некои организации, вечен проблем е тоа. Глумците нема каде да играат, да држат представи и да има да вежбаат за представи. И кога некоја организација треба да се направи, се зема просто вечна кавга е тоа таму. Така е. Зошто не може да се реши тој проблем? Затоа што, например, и за мене тоа ми беше, нели, како цело време, зошто немаме проба, зошто не одземам просторот, но ако малку се види од другата страна, ние сепак сме Центар за култура. Да. Како Центар за култура, тоа значи дека ние треба да бидеме отворени како институција за сите што... Сите културни настани во Струмица, Струмичко, па и пошироко, да. Кој да дојде да гостува, треба да биде. Е сега, независно дали тоа е концерт, дали е представа од друг град, дали е патронат на некоја школа. Дали се, прости ми, морам да тргнем и од првот внатре. Вие имате музичко-сценска дејност, да. Имате ликовна, како се поделени, театарска. Да. Ликовна колонија, тоа, аха, и тоа е таму. Фактички, во Центарот за култура има три сектори. Да, секој да. Е како посебен действува и секој бара на некој начин. Просто свој проблем. А сцената е една? Една е. И тоа е проблемот, што, например, да, кај нас се води дека имаме мала и голема сцена, но тоа ништо не значи кога една завеса е дели и не можеш ти во исти момент да имаш отпред настан, од позади настан и се да биде како што треба. Или истовремено да имаш проби. И тука е тој момент каде што стигнуваме до така.
Докави, да разправи. Но се согласуваш ли дека тоа беше едно големо искуство за тебе како директор овие 12 месеци? Се каеш ли за тоа што го имаш прифатено да бидеш директорка во тој период? Дали повеќе изгуби или повеќе нешто доби во животот со тоа место? Мислам дека добив искуство и добив една слика дека не е се така розово во светот, бидејќи за мене претходно беше кога некој нешто ќе ти каже, не верував на такви некои глупости што се случуваат и бев во стилот на е, како да не, тоа кај нас се случува и потоа гледаш дека навистина се случува, само ти го гледаш светот со така малку розовечена. Ова е зад кулисните игри, актерите, знаеш, зад сцена во бекстејдж. Ова сака да каже дека иако знаела дека нешто се случува, ама не била директно инволвирана, сеја го сетила тоа на своја кожа. Да ти преведам, одиш у Министерство за култура и викаш, јас сакам 5 представи, аха, албабани, танки се, 2 представи и готово. Молчи, кјути, ама, нема ама. А после ние медиумите ќе зборуваме, нема представи, нема култура, каде да и која е крив танкица се. Па таа е тежината на директор, затоа ја прашувам што изгуби. Ја добив таа зад кулисна игра. Браво, мислам дека може хонорарно некоја улога мала. А ќе го биде, ќе го биде за глумец. Мене за глумец. Па ти си по... Мислам, ја знам, во еден подкаст... Сите се глумци на овој свет. Не, точно. Во еден подкаст имаш кажено дека си бил во драма. Да. Знам дека и тој... Кирил Здравевски. Кирил Здравевски. Ето, така ми беше режисер, но дека бев средношколец при Сојана Сандански. Се како беше и представа. Две представи беа, втори и трета година. Така беше, ама тоа... Не сум била. Знам дека урнисав, како се вика... Не, опрема, не го викат реквизит. Реквизит, да. Реквизит на сцена. Значи не те било. Не, те така, што си ба! Какви се почетоците на Танкица како актер? Откаде, јас, барам ние, еве, Струмичани, знаеме дека од вашата фамилија нема актер. Нема актер, а ти, како се роди љубовта кај тебе да бидеш актер? Па така, со... Прва моја представа беше во втора година средно, во Средното општинско училиште Димитар Влахов, таму учев фармација. Но како, имаше некоја аудиција? Како реши да одиш таму на... Фармација? Да, фармација. Средно медицинско, па отиде на... На драмски, да. Е, па тоа ме интересира, за шо... Шо ке препишеме како рецепт, че да се смири малко колешко, освен да ја запамчиш? Валеријана да биде барам на па природна база. Аха, валеријана имаш од мене... Може да издржи уше некоја година. Валеријана! И? Кој се... И така, значи, морам да кажам дека... Малку заинат тргнав на таа драмска секција, бидејќи со професорката по македонски јазик во тоа време, што сега во моментот спремаме заедно представа, цело време беше решена четворка да имам. А оние кои шо одеа на драмска секција има петки. Не одат на часови, имаат петки. Викам, а, до година. Ја за втора година се пријавам на драмска секција, прва представа со режисерот Кира Георгиев, кој што ни е колега во Струмичкиот театар, но сега веќе во пензија. И ја спремаме представата Боинг на Марк Камулети, стюардеси што е. И ми ја дава улогата на Биле, стюардеса од МАТ во тоа време. И така почна прва представа, значи 2012-та, потоа втора представа беше Стаклена менажерија, пак со режисерот Кира Георгиев, која што беше маестрална представа. Како за аматерска представа беше маестрална, бидејќи немаше фестивал каде што за, нели, аматерски фестивал каде што не отидовме, не зелувме награда. И потоа, во четврта година, аз кога кажав на моите дома дека ќе одам на драмски факултет, мој татко ми се смееше. Не ми се смееше. Е, како да не? Јас велам, ќе одам и тоа, ќе одам во Бугарија. Нема да сум тука. Мајка ми, секогаш поддршка, 100 на 100, окей, значи за сите тие приемни испити за во Бугарија, тука со мене на полагање напред-назад. Татко ми до последен момент не му се веруваше дека јас од фармација одам на драмски. Да. И ке бидеш актер. Зошто се одлучи во Бугарија, а не овде на драмски?
Тука можам да кажам дека играше улога колегите што добро ги познавате, ага, од Умри Машки, Ѓорги и Никола. Тие беа две генерации пред мене, едни од една генерација, други од две генерации пред мене. И веќе беа во Бугарија. И тука беше моментот на... Во Скопје немав никој. Мислам, никој не познал барам од таа фела. Се ми беше ново. И тука најдов некоја така поддршка, бидејќи тие беа, ние сме тука, зашо и да треба. И така. И не сгрешив. Не сгрешив, бидејќи за тоа време, например, сега не знам како е на ФДУ, на Драмскиот факултет овде во Скопје, но за тоа време бевме многу понапред во Бугарија, бидејќи имаше многу повеќе практична настава, за разлика од теоретска настава. Тоа што значи дека... Ами момичите на сената, какво казваше бе на... Ами там се приказвахме на български и нямаше никакви затруднения. Види. Чекай, спомна повеќе пракса, отколку учење, ще ви кажем да ние. А споделуваше искуства со студенти тука од Македонија, какво е па да не направиш некоја разлика? Така, да сум комуницирала нешто многу не, но 2017-та бевме на фестивалот овде што е Скомрахи на ФДУ. И, например, моментот тогаш... Ти дојде од Бугарија? Од Бугарија, со бугарска представа. Со бугарска представа игравме овде на, во Скопје, игравме на бугарски. Како те прифати таму во... Софија беше? Благоевград. Како те прифати таму? Мислам, од страна на... Професорите, знаете, доаѓа странец, сепак, нели, да, колку и да сме близки, сепак е Македонија, македонски јазик, нас против бугарски, вие ќе морате на сцена да излезете. Може би да не зборува убаво. Јас не зборував, значи бугарскиот ми беше катастрофа. Катастрофа ми беше првиот семестар, например, имаше зборови кои што не знае што значат. И за среќа овде беа колегите, овде беа Джоли и Коля, каде што на англиски на некои моменти се разбирам, мислам, за да може да сватиш некои работи. Се сеќавам, првата книга на бугарски ми беше со Google Translate книгата и тетрадка, за да учам збор по збор, кое што не го знам, да го научам за до крај. Бидејќи на сцена во Бугарија, треба перфектно да го зборуваш бугарски. Тоа ми беше... Да. Но има, например, првиот семестар и вториот во прва година се... Етиди се прават, каде што не зборуваш, току се само со действија, се само так покажуваш, например, за да го доловиш тоа што треба да го покажеш на публиката и е лесно. Да презентираш таа емоција, таа идеја која што признаваме. Кај актерите е многу битно и талентот, нели? Доколку те видат дека имаш талент, мислам дека се друго и се надоградува. Ајде да се вратиме. И тоа ти за ин... За нечи ина почнала со актерството. Да. И дали од после со почитуваната професорка, не ја знае на која... Олга Хаджиев. Не, сте разговарали? Да, да. И тоа јас веќе бев во Бугарија и се среќавам и професорке, јас морам да кажам фала. Фала, бидејќи од вашина, тебе, јас сум сега актер, завршувам. И, например, сега во момента спремаме представа во... Заедно со неа? Заедно, да. Таа е ментор на децата, јас сум како режисер на представата. Во Димитар Влахов. Во Димитар Влахов, да. Предпоставам дека со Стаклина менажирија рече освоихме многу награди. Постои ли овој факултет? Масум, така го спомнам. Не, масум. Да, в Кочани. Во Кочани. Да, в Кочани. Фестивалот на аматерски... На аматерски, да, драмски аматерски фестивал Кочани, што е. Постои се уште, мислам. Барем минатата година постоиш се надам. И јас бев од тој фестивал. А за тоа го спомна, сакам. Да, е таму зелов за женска главна улога во представата Стаклена менажерија, пак на Масум, тоа што е образовното рандеву каде што секоја година се организира од страна на сите училишта во Македонија, таму секоја година си земавме прва награда. Одлично. Она што секогаш го прашувам, ги прашувам актерите, како можете во 30 секунди да се трансформирате во повеќе личности и да пренесете повеќе емоции? Од смеење, па до плачење, па до... не знам. Тоа се учи или тоа се пак некоја внатрешна дар? Не сериозно вам го прашувам. Тоа не се учи. Мислам, не се учи. Се учи се во животот, нели? Само што, например, ева за мене, кога ќе застанеш на сцена, ти не си ти од позади сцената.
Сакам да кажам, например, има много ситуации, къде ще си со некој и се запознаваш и кажваш дека си актер, а изглуми ми нещо. Значи тоа не може така, мислам. Приватно си си едно, на сцена, например, се зависи од режисерот од другата страна што ќе ти побара. Ако треба тоа да го направиш, работиш на тоа, мислам, како за секоја една професија. Колку повеќе работиш, толку повеќе се оди напред. И, например, точно во првиот момент не можеш нели да заплачеш или тоа, бидејќи емоција, па не можеш, не си робот, претисни копче и почнуваш да плачеш или почне да се смееш. И затоа и го сакам театарот, например, разлика помеѓу театар и филм, тоа е нешто што така. Театарот ми е многу повеќе на срце, бидејќи театарот е живо. И секога за прв пат, е секоја представа, кога излегуваме да ја играме, независно од тоа дали ќе играме 4 дена подред или ќе играш сега последниот месец, последниот, секога ше нешто ново. Имам во предвид, сите тие емоции се доживуваат сега во моментот. И затоа ми се допаѓа, мислам, затоа е тоа. Да. Гледаме театарски представи, нели? Ти можеш да глумиш, не знам, тие 3 месеци во 3 различни театарски представи. И знаеме да кажеме дека да, оваа представа беше брилијантна, ти таму беше најдобра, а во други представи може да се потврди во однос на ликот. Од што влијае тоа? Дали од самиот режисер, дали ви има погодено улогата, или од самата тебе, како ја доживуваш таа представа? Од што зависи, дали ќе биде брилијантен во некоја представа или ќе потврди, да кажем? Значи така, еден од проблемите што ние ги имаме во Струмички театар е токму тој, бидејќи сите актери играме се. Тоа според мене не треба да биде така. Како мислиш сите актери? Па нели треба актерот да игра се? Не, треба да игра се, ама например не може јас сега моментално на 28 години да играм и 40 годишна, да играм и 18 годишна, да играм... Мислиш во улогите? Во улогите, да. И, например, има ситуации каде што, да, точно, кога се погодени, например, еве сега во последната представа Црна дупка, можам да кажам дека е маестрална представа, каде што режисерот Любчо Георгиевски си заврши една така добра работа, каде што ние како екипа функционираме како едно. А и моментот на начинот на кој што работеше може да се каже дека се, навистина, кастингот беше како за нас да биде. Има, например, нели, со должна почет спрема сите режисери, има представи каде што, бидејќи некој со некој е пријател, па ќе играш ти кај мене. Не секој, бидејќи јас сум пријателка, например, на не знам која режисерка или другарка, па сега јас по секоја цена морам да играм. Не, не мора да играм ако таа улога ти не сметаш дека треба да биде за мене. Да. Значи не се бира по квалитет, туку се... Има ситуации каде што го има и тој момент, и според мене тоа е жално, бидејќи место да одиме напред и навистина се прават квалитетни представи и сето тоа, некога знаеме и да зедаме таа работа. Да. Која ти е умилена улога до сега? Шо имаш играно во представи? Колку години си актер тука во Струмица, во театра? Вработена од 2019, а предходно дебитира в 2013 со... представата Бледица, каде што таму уште бев средношколка, и потоа во 2018 прв пат игра веќе како завршена, како дипломиран актер во представата Животинска фарма, која што беше прекрасна представа, и сега не знам дали, бидејќи ми е прва представа, па така ми е на срце, или и навистина си беше убава представа, а од кога сум вработена, не знам, тешко е да извојам, бидејќи секој лик си има така, низ целиот тој процес што поминуваме, имаме моменти, може на почетокот него гледаш ликот, него сакаш, силно кажано, току не ти е баш на срце, но потоа во еден момент стигнува каде што си го сакаш. Да. Да. Сакав да ја прашам сега во моментот додека ја го снимаме подкастот, актуелна е представата Црна дупка. Не што... сум бил. И јас не сум ја гледала, меѓутоа да, слушам убави коментари не, и од луѓе кои што се гледачи. Слушам само еден голем мисче кој направил Струмичкиот театар со ова представа. Што да, игра Танкица таму? Таму ја играм Светле. Представата е навистина така, нешто не секојдневно во нашиот Струмички театар. Од големиот
Горан Стефановски, каде што лично мене ми е чест што имав можност да го играм текст од Горан Стефановски, а па и пак да соработувам со Лјупчо Георгиевски Бубе, кој што ми беше првиот режисер на Животинска фарма, значи тоа така некако. А, моментот кога тргна да се спремам представата, ногата се уште ми беше скршена и одов на две штаки и не смеев да газам. Но бев борбена и реков дека јас ќе играм во таа представа, па што сака нека биде. Мајка Јано нека е. Е, така. Да. И тука е моментот што треба да дојдете да го видите, бидејќи во представата сите играме тоа што ни се случува во денешницата, тоест та, така да кажам, та, како сме задоени со нешто да идеализираме и сето тоа, таа блудничевост, таа нели трка за побрз живот, па тоа ќе го направам, тоа ќе го направам и како во еден момент ни се слизнува се од раците и гледаме дека ништо не сме направили. Да одиме да ја гледаме не, представата, малку се да научиме. Шубо кажа, шо викаш ти, немам време ни да јадам, само да, трчам. Да, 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 да. Без свести со ти се слзде надолу, да. Отиде. За жал, да, да, за жал сите така. Море да те прашам, млада си, на филмско платно си била или не? А, само како студент. Шо е разликата? Јас често пати прашувам, шо е разликата да се глуми во филм и на сцена? Нешто не спомна малце, пред не, не, не. Малце, ама убаво не. Шо, би, шо, е, шо е разликата? Разликата е голем. Тоа то дека, дека на сцена режисер ти кажува, тука на и филм... И ти кажува режисер. Да, ама тука имаш и камерман, имаш и сите, сите зејат у тебе. Затоа не и па замисли па и любовна сцена да снимиш... Па любовни сцени има и на театар. Да, ама... И тоа сакам да ја прашам, како се чувствува, како женско. Затоа што знаеме, во Струмица предрасудите се повеќе за женските, да. Та сигурно има нешто со овој глумец. Како се бакнуваше на сцена? Да, има такви муавети, да. Бидејќи, например, од другата страна, кога гледаат, мислат дека се се случува реално и дека се овде па, на мој... Реално е што? Овде на мој... Епо, ама не, тоа е добро, бидејќи продаваме нешто што... Та... Реално, ако тоа пали, ако тоа така ја продава, представата се е реално, само вие бидете во театар, гледате представа. Бидете во таа забава, да, се како што треба. Море, дали глумиш во приватниот живот? Па сега, ако треба, и, има и такви ситуации. Не. Има ситуации, например, каде што мора да изглумиш нешто за да... И партнера, што ти вика сега, глумиш или не глумиш? А, не. Не, тоа не успел. Бидејќи, ако пробаш да глумиш емоции, барам во приватниот живот, тешко. Но во театарот глумите емоции. Не, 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 вие ако не знаете да глумите и во реалниот живот, актерите... Ама различно е. Друг е моментот кога ќе застанеш. Ама ти оти знаеш кој е различно. Епа, не, не можеш да глумиш така. Ако нема рефлектор така во тебе, ако не е тие даски што љубов значат, значи не е тоа, тоа. Да, што, сега на плочки некаде ќе глумам нешто. На улица. На улица. Па не се глуми на кафе, ќе глум сум дошла. Кога кафе да пијам. Кога нема театар. Да, извини колега, малце ти го запоставивме прашањето, разликата помеѓу филми па, и театар. Па, така, извини, извини, така. Објаснени таќи се, која е разликата? Добро, кај филмот има повеќе луѓе од таа страна? Има повеќе луѓе, ама според мене, мислам, нели, со должен почет, тие што си го сакат филмот, нека си го работат тоа, не можам јас ништо да кажам. А не велам не дека може би и мене некогаш ќе ми се смени така мислата и тоа погледот кон филмовите, но според мене, јас, например, како актер не гледам филмови. Тоа е еден многу така интересен факт, бидејќи заспивам во нив. И тука е моментот што колку и да ми е интересен филмот, окей, ќе гледам до некој момент и потоа толку да, која е она последна представа што имаш гледано? Последна представа или последен филм? Не, не, последна представа што ако не гледаш филм, на која представа си била, она да ја видиш? Коли... Црн док? Не, а, не, таму играм. Таму играм, уф. А сега? Леле, трик прашање, зошто така прашање? Не, лекција, се така. На колегите од Штипски театар. Штипски театар. Да. Сега, ова намерно ти го постави прашање. Каде би го класифицирал Струмичкиот театар? Струмичкиот? На македонската театарска сцена. Сега, ќе го исклучам драмски, маната...
Зошто? Што се тие повеќе? Ја, па добро се аз, нели, као... Тоа е само име. Име? Па добро, види, јарно реков, думата продава, односно, и името продава. Каде би го класифицирала Струмичкиот театар? Струмичкиот театар, мислам дека со последните неколку, барем со последната, последната и уназад неколку тоа сезони, мислам дека би можела да го рангирам на така доста високо ниво. А со тоа мислам дека го докажавме и моментот на Војден Чернодрински, бидејќи како еден од тоа фестивалите што ги имам во Македонија. 2022 бевме селектирани во програма да бидеме заедно со Бутелски театар, кој што е еден од добрите театри во Македонија, можам да кажам, со Прилепски театар, Драмски, Албански театар, Турски театар, значи сите други театри беа од Скопје и јас баш бев како директор представник од институцијата тогаш и кажува дека Струмички театар е селектиран да биде во програма. Значи бев така среќна бев бидејќи леле провинцијален театар прв пат селектиран да биде го во препознаваат, да. Го препознаваат бидејќи Битолски таму си е во Прилеп, Прилепски театар мора да биде селектиран бидејќи во Прилеп се случува фестивалот. И така да можам да кажам дека Струмички театар е добар театар. Mm-hmm. Само што тоа моментот каде што се така прави да програм. Да, се буткаат некои работи и на пример еве годинава ние имаме само две представи одобрени. Две и пол представи. Одобрени. Не, две и пол бидејќи таа од претходната година. Значи тоа беше добро, безобразно нешто. Две представи. Две представи. Добро, нели се малку? Малку се. Малку се. Бидејќи првиот момент струмичката публика заслужува да гледа представи, е, се, а другиот момент ние земаме плата, а седиме дома, што не е фер. Јас би сакал да го поставам ова прашање со оглед дека беше 12 месеци пак како се вика директор. Директор. Прашањето ми е легитимно и честопати ова го слушам. Јас не далеку сум од театарски критичар или пак некој кој што ги познава театрите добро. Прашањето обично велат вака. Зошто да чекат актерите, независно Струмички или Штипски или било кој, да чекат само она како проект што ќе биде одобрено од Министерството за култура. Кога актерите се тука, кога има свој режисер, зошто пак не права своја представа? Правиме. Правиме, например, еве јас од кога бев директорка имаше 6 представи. Каде што тоа беа 4 за возрастни и 2 за деца. Вонка, навор од програмата? Тоа е дозволено, ако не е одобрено. Па не знам, прашам дали е дозволено да... Дозволено. Еве, минатата година исто имавме со собствени средства направено две представи. Оваа година сега треба да почнеме со друга, со собствени средства. Значи, тоа може да се прави. Само да има добра волја директорот и актерите, бидејќи... Значи, на крајот зависи од директорот. Менеджерството. Менеджерството, да. И, например, тоа, сите детски представи до сега, мислам дека се направени од... Добре, детските представи, не за подценување, таму се вложува труд, да. Се вложува енергија и бар, се бара детските, да, детските да според мене децата седни на култура, од најбитните представи во театарот, бидејќи... Тие треба да ни се на нас целната група. Да, ма некако ги врзувате пред Нова година. Некако ми останало во осеќавање дека постојано околу Нова година детска представа да се. Така, еве, например, 22-ра излезе Пат околу светот, која што лично тогаш како директор, тоа ми е некако останало од Бугарија, дека таму многу се вреднува денот на детето 1 јуни. И реков, значи, по повод 1 јуни ние ќе имаме детска представа. Значи, светски ден на детето, сите деца да бидат на представа. Таа представа супер. Одзив имаше. Не беше поврзано ниту со Нова година, ниту со почеток на нели школска година. Напротив, завршуваше школската година и знаеме дека 1 јуни веќе се распуштаат. Но јас како гледач еве на театарска представа, многу повеќе ме привлекува кога ќе слушам дека има комедија, отколку некои други сериозни теми. Па добро, сакаш да се смееш. Па не, и на нова публика имаме на комедиите, да. Нека се прави. А да, се согласувам со тоа. Нека се прави тоа што го бара публиката, за да може да не привлече да имаме повеќе. Не така. Барам се јас не сум театролог и драматург или не знам. Да, не може комедија само. Не само. Туку нека има почесто, тоа ми беше зборот. Нека има почесто комедија.
Pa добро дека има, зашто го направите, например, за Сашко Коцев, еве, слушам, по шести пат ке бил, да. За 4 месеци. Абсолютно. А, значи, респект за Сашко Коцев, да, го почитуваме сите, се окей. Тоа е само доказ дека луѓето се желни да се насмеат. Од секој неви. Тоа е само доказ. 6 пати поред ја полни салата. Така е. Тоа е доказот. И тие кои ја правеа представата, како беше хотел... Паника во хотел Палас и Секс, Лаги и Любомор. Колку пати од тие представата? Значи, Секс, Лаги и Любомора, Секс, Лаги и Любомора ми беше веќе како вработена прва представа. Да, да, да. А, Бугарката ја играв таму. И игравме 18 ден подред. Значи, тоа бе 18 изведби, каде што цело време имаше публика. И јас имам мој близки кој што ми се смеал, вика, да знаеш дека по четврти пат доаѓаме да ја гледам. Да. Да. Супер, значи можам на петиот пат да кажам, јас сум слободна, еве ме вас, алтернација, да. Хотел Паника, јас лично Паника во имам три пати отидено и три пати се смеем. Мене ми беше веќе 6 пати гледано и секогаш е нешто ново. Интересно. Да. Добро, а, се согласувам со тоа. Тоа, да, например, Вујко Вања, прекрасна, тешка представа, да. И само оние што навистина сакаат, го почитуваат театарот, ја немаме. За жал, ние во Струмица ја немаме, да, култура да се оди на Така е, и тоа е можеби нешто кое што треба се смени. Е, па тоа и за тоа ја делам дека не треба само комедија, е, дека мора... Да, морам и тоа да го кажам. Лука, сепак, да, морам и тоа да го кажам. За поздрав е, керката знам дека на една... На Војко Вања беше час по македонски. Отидоа да ја гледа представата Војко Вања. Тоа е за поздрав. Од училиштето, да, беа ангажирани, да, децата беа таму. Така. Значи, тоа е за поздрав и треба почесто тоа да се прави, беше зборот, да. Тоа е тоа, на пример, еве и сега моментот каде што ја работиме представата во Средното општинско училиште Димитар Влаков. Тоа така ми беше и еден, така да кажам, ме потегна, бидејќи јас сум почнала од там. Од каја да знаеме дека нема да има некои идни глумци што ќе бидат. Па не мора да се глумци, туку доволно е децата да влезат во театар, да видат што се случува, да видат како одат тие проби. Може би ќе дојдат на следната представа со плюс другарче, која што другарче ќе остане и ќе каже на некој друг позитивен коментар, па нови млади ќе се инволвираат. И ќе имаме млади. Да, и ќе имаме млада публика, не само да бидат, нели, немам ништо против од повозрастната публика, ама тука е моментот каде што младите малку треба да ги тргнеме од тоа секојдневие кафе, излегување до 2 до 3 спиење. Се согласувам, апсолутно се согласувам, но јас велам, не знам, може, ако се игра на пример доказ од Памела Клер. Предпоставка, мислам дека, мислам, констатацијата, сакав да кажам дека младите треба да читат. Многу е добро кога едно дело ќе биде прочитано, па да го видиш како се тоа изгледа на сцена. Да. Е, па, кога станува збор за се, не комедија која што ние ќе се насмееме, него ми беше поентата дека... Да, Вујко Вања ја има, мислам дека ја има како лектира. Тоа сакав да кажам дека треба и младите да читат книги, за, нели, еве, Црна дупка и се така, да ја осетат, да ја почувствуваат на сцена, мислам, кога ќе го видат таа театарска игра, да знаат, да ги видат тие емоции, нели, кога ги читаме, нели. Да. Тоа ми беше поентата дека да се едуцираат малце повеќе младите. Порака да читат повеќе, колку што може повеќе да читат. И често пат сме го спорили тоа, не море па и книга, некои списани, не, едноставно да читат. Било што да читат. Од неодамна, нели, имаше прослава 75 години. Да. А зошто од неодамна? Цела година прославуваат они 75 години. Па добро. Ама беше поврзано заедно со премиерата на Црна дупка и заедно со изложбата на Сречко Гунчев. Да, ама ако не се лажам, вие на 1 мај, кога беше на... На 1 мај. Е, па на 1 мај 75 години. Добро, тогаш е неработен ден за... Па и почнуваат великденските празници. Да не се фаќаме сега. Значи... Да. Бегала код вас. Ја имате играно таа тука? Тука е права. Ти не? Може ли? Да. Не сум била на таа представа. Мислам дека како... како мала... како се викаше Силви Бенчо, што играше во таа? Коштана. Таа беше првата представа која јас имам отидено како девојче.
тоа беше, бум во, во Струмица, кога се играше Коштана и големиот смок беше, да. Ти ми се представи некако врежани во, во моето памет. Сум била како дете, сум ги гледала и навистина добра представа, добри глумци, квалитетни. Е, и тоа сакав да прашам, 75 години славите во, во театрот, имаш ли, беше и директор, колку глумци има во театарот? И поминато, и сега во моментот, колку се вработени? Значи, во моментот колку има веќе во пензија? Дали тие ги ангажирате уште? 13 актери, да. 13, да. Која што тоа е многу мала бројка, и затоа и кажувам дека... И, па не е мала бројка, на своје време, но помалку беа? Ба не знаеме. Повеќе бе. Јас, например, кога отидов, имаш... Ама ти кога отиде зборам, 90-те години, тука некаде... Може би, ама тогаш е било веќе друг начинот на работа. По возрастни има... бејата, по дали возрастни... имаш и млади? Немало е млади, но имало, зборам, например, актери кои што се доаѓале од други театри. Да, точно. И тоа е, например, добра, многу добар момент, бидејќи, ева, например, минатата година јас отидов во Штипски театар. Не работи за хонорар, туку си работи за платата која што си ја взимаш. Се избираш дали ќе патуваш или няма да патуваш. Спремавме представа таму каде што беше едно прекрасно искуство. Бидејќи, например, појма немав како се работи во Штипски театар, го гледа Струмички театар и само велиш, леле, сигурно на друго место е по-добро. Не, секаде исто. Секаде ги има тие проблеми. Секаде ги има истите проблеми, од секаде е ладно, секаде си дува промаја, секаде е само еден... човек на светло, секаде еден тон мајстор, и тоа е голем пропуст, бидејќи ние ако имаме секоја вечер, например, различни представи и проба, не може еден човек да го постигне сето тоа. Ајде, ние, например, не играме сето во сите представи. И окей ние. И за нас во еден момент ти доаѓа веќе преку глава, може да кажат тие луѓе. Четири сценски мајстори кои што дигаат цели сценографии, кои што се тешки, има некои се полесни, има некои кои што се тешки. Сега, например, тие треба да наместат сабајле за проба, да ја растурат, да наместат за представа вечер. Да. И тоа, во, во тие сите изминати години, сметаш ли дека нешто се има променето во нашиот театар? И дали одиме на по-добро или на по-лошо во однос на, ете, број на представи, како се третираат актерите? Што се има променето? Искрено, како што гледам, нели, точно дека после короната овде беше финансиска криза, економска, така, онака. Но, например, лично според мене како актер и како бивш директор, бидејќи ги гледав сите, например, финансиски конструкции и сето тоа, можам да кажам дека е смешно да се одобри проект со 600.000 денари. Бидејќи за тие 600.000 денари треба да се направи костими, треба да се направи убава сценографија која што за око ќе биде убава. Ако играат 10 актери, како што, ева, например, последната представа Црна дупка, сме 10 актери со две мали деца, значи 12, каде што сите менуваме по два костими. Тоа значи со цените кои што се сега минимално на човек... Да. Преку, да. Преку актерки имате. Преку актерки се менувате костими и, например, овде мислам дека тука е проблемот што то сметам дека државата треба да даде малку повеќе за културата или евентуално да бидат малку избалансирани буџетите, бидејќи не може да речеме, еве, рековме драмски театар да има 5. Или 5 представи, или например, вкупниот буџет да му биде 4 милиона, а Струмички театар да добие 1.300.000. Мислам, тоа не е ни на половина. Да. И тоа е например момент што треба така. Треба некој да седне и да го размисли зошто тоа е така, не е ниту, нели, политички, ниту не, ништо. Не, затоа разговараме отворено така, и се дебатира на теми кои стварно луѓето ги интересира и се дискутира зошто нема почесто театри, што се случува со глумците, со актерите. Мислам дека е ред да се разговараме така, отворено. Обично сликате велат, еве се добро спомна и танки са 12 актери, па по два костуми, тоа се 24 костуми. Па се замисли, ти во најмала рака по 100 евра да излезе еден костум, па тоа колку пари, а 600.000 денари, како се вика целата представа. А треба да ангажираш и режисерса, мислам. Не само режисер. Не навлегувам, значи... Сценографија трошот, значи, ева на Црна дупка имаме сценографија која што е огромна. И, например, сите тие железа, сите тие
реквизити кои се изработуваат, тоа се кошта пари. Да, да, чека сега, например, например сега, не знам, често пати тоа сега да го прашам. Со цена дупка да гостувате во Битола, вие носите таа сценографија тука? Не. На ваш трошок? Да. Се зависи и тоа како ќе се договорат, например, дали тие ќе откупат представата и ќе ни дадат пари, например, да кажеме, директорот си одлучува таа представа кошта 50 000 и ние сме должни си најдеме превоз за актери, нели за цела екипа, за техника, за музика, за се. Треба си најдеме камион да си стигне до таму, а например, билетите, тие си ги взимаат парите од билетите. Има например ситуации каде што се договараш 50-50 од билетите. Колку продадени билети, сето тоа е... Тоа е тоа, е тоа што ние, како гледачи, не го знаеме и не го гледаме и знаеме само да плукаме по... Не, не, добро е така. Јас би сакал сепак, например, Штипскиот театар го дојде овде да видиме нивна представа, да видам... Тоа се случува само на... Само за Ристо Шишко се случува тоа. Да, тоа е фестивал, тоа е фестивал. Кажеше и таму веќе се намалени представите, бидејќи нема финанси. Ете така. Знаеш, се се врти околу финансиите. И Струмишкиот оди во Штипскиот, зошто да не, например, таму публиката да види... Сепак, нели, ние знаме танчица, ние ги знаме нашите актери, да ги видиме овие, како изгледа представата од Штипскиот театар. Имате соработка со другите театри? Из државата? Еве за тоа, гостување? Па не баш. Абе, пари се потреби ти, без пари. Не баш, искрено. Бидејќи, еве, гледаме колку гостување имаме во Струмички театар. Ако не е Ристо Шишков и тука таму еве, како Сашко Коцев, да, како Солзи и Смеја, например, луѓе кои што... Сами се менеджираат. Сами се менеджираат. Да, да, да. Например, еве, така со институции, да кажеме, Битолски театар да дојде, не се дошли освен на... На тоа, на Ристо Шишков или ние, да, пак, например, никогаш не сме отишли во Прилеп да играме представа, освен на Војдан Чернодрински. Да, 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 да. Значи се чека само на само фестивали, на фестивали. Тоа што е Куманово, да. Куманово одиме, еве, на денови на комедија. Куде Кумановци. Куде Кумановци. Куде Кумановци. Која би ти била најдрага награда за актерство? За кој што целиш еден ден? Дали таа Бузарам Чернодрински таму знае добра актерска игра и овде на ФКТ Ристо Шишков? Па мислам дека ми е на ФКТ Ристо Шишков, бидејќи 2020-та бев номинирана за таа награда. Беше така, многу тесна борбата помеѓу колешката Александра Пешевска, која што ја зеде наградата, но во тие моменти и сум срекна што не сум ја зела, бидејќи го немам искуството за да кажам дека ја заслужувам, нели, во представата точно може си маестрален сето тоа, може да се погоди, нели, улогата да биде така, но сметам дека се си има, треба да има некој така тежина, дека колку си по возрасен, мислам дека на друг начин се гледат тие награди кои ги добиваш и сето тоа. Например, е во 2018-та зелов награда во Велико Трново со бугарска представа, каде што игравме таму на фестивал меѓународен за главна женска улога и тоа беше студентски фестивал. Так. И тоа ми е мила улога, бидејќи во тоа време јас сум била за таа награда. Е, иначе сега во моментот сметам дека треба уште многу така опит да натрупам, за да можам да кажам дека сум достојна да ја земам таа награда. Мислам, сепак треба да бидеме малку и фер кон некои работи. Еве, минатата година зедов за најдобра женска улога во Враца на меѓународниот филмски меѓународниот театрален фестивал во Бугарија, каде што сум си горда на таа, нели, награда, бидејќи од толку од толку земји, од толку представи да зедеш за главна женска улога, тоа е плюс. Но за во Македонија мислам дека има време. Има луѓе кои што треба да лош пред мене. Беше, која ти е да така целиш. Желба. Кој... Да, да, сепак и мене ми е желба да добијам некоја од зелена награда. Мислам, се, проше. Имаш да добија едно еднаш колега? Но, добро да се, не е лошо ше. Ајде, почекај уше малце. Спомна во текот на разговорот дека имаме многу малце актери млади во Струмица или завршени кои не се вработени. Кој е твоето мислење? Има ли интерес, еве, од младите, од средношколците, за да учат и да станат актери? И да останат во Македонија, што е најбитно од се? Има или нема интерес кај младите? Има интерес кај младите, само што, гледајќи ја ситуацијата, сите се така
тръгнуваат на другата страна, каде што програмирањето привлекува повеќе, бидејќи во секој момент можеш да најдеш работа, бидејќи гледаме актери кои што се завршени, а со години седат дом. И, например, работат по приватни театри и така, например, или некој пак со само друга работа работат. Стендап комедија. Не работен што, а значи, некош ке мораш да го изнесеш што од себе, оно што, за кое што си учил, за кое што имаш желба. Има начин да се успее. Еве, што ни беше гостин Дејан. Дејан Малзарков. Да, од Гевгелија. Да, да. Детето. И тоа е глума, нели? И тоа е глума, си прави стендап комедии, си заработува убаво. Да. Тој не е глумец во Народен театар, но си заработува и знае да го покаже своја квалитет. Да, знаеш, Мери, си студирал на факултетот за драмски уметности. 4 години се надаваш. Да, си бил дел од одредени проекти тамо како студент, се враќаш во Струмица, желба е да го покажеш тоа. Тој елан, таа шилба, таа енергија да ја презентираш и пред Струмичани, за кој што и добро, не ти даваат шанса. Сега се чека да се ослободи празно место. Јас, извини, така ќе прашам, не разбирам. Се чека слободно место или што е проблемот? Се ослободи три места, бидејќи тројца од актерите не отидоа во пензија. Но, за жал, еве и директорка бев, не добивме согласност од страна на министерствата, бидејќи не е само едно министерство во прашање. Да, култура па финансии. Ето така, не добивме согласност за пополнување на тие работни места. Што, например, е голем пропуст. Не може, додека јас бев директорка, 12 луѓе отидоа во пензија. 12. Правиме муабет за хигиеничарки, каде што во моментот имаме само една жена, која што чисти 6000 метри квадратни. Мислам тоа, колку и да сакаме да се да ни блеска и потоа ќе влезе некој каже, па овде не е чисто, па како еден човек тоа да го направи? Да. Мислам, не е само и да се плука по вработените, ти не си ја вршиш работа, кај понапред да заврши? Така е, Не може еден светло мајстор да ни биде на нас за се, што правиме човекот се разболи? Да. Нема или представ. Или пак треба да на одбор, или не да боже. Ајде, одмор од колективен одбор имаме, например, нели, као, тука сме сите, сме врзани, еме, се случува ситуација. Еве, јас кршив нога, уште не можам да играм представи, сите не можам да ги играм. Абсолютно. И сега, например, ако има друг млад актер, ќе си влезе на моето место, мислам, не е никаква штета, ако има алтернација на секој лик. Таи се, например, овие момци се, кои што чекаат нели за вработување, може ли шанси, например, се, еве, под Црна дупка, не знам се, тоа режисерот одлучува кој ќе игра во представата, може да ги ангажира. Може, како договор на дело, еве, например, во Бојкување имавме таква ситуација. Васка Ангелова, што беше младата актерка, не знам доколку вие гледа на представата или не, таа е завршена актерка, уште не е вработена, минатата година заврши. Нашиот познат Горан Ников, тој со години веќе во Струмичкиот театар, за жал, е цело време на хонорар. Имајќи да си го имаме човекот кај нас, бидејќи е навистина глумец, навистина актер, навистина човек кој што го бараат во Скопје по приватни театри, а ние го имаме и го губиме овде. Зошто, бидејќи не знаеме, Чекай се, пак се вратам. Еве, например, режисерот Любчо, под предпоставка Црна дупка, го ангажира или Горан, или Васка, или како колешка, да. Кои, тоа, од тие 600 илјади денари треба да се платат? Да. И што тоаш? Е, па тоа е моментот. Се враќаме на тоа дека да ситуацијата не е добра, се нема финанси. Потоа, например, после премиерата, се плаќаат изведбите од страна на институцијата. Mm-hmm. Например, тие земат хонорар. Ама првиот хонорар треба се скрати од тој буџет. Така. Значи, потребни се реформи. Да, нека биде тоа апел до сите тие засегнати институции, нека малце обрнат внимание, нека се осврнат. Да. Море, чекай, имавте доста критичко обраќање имаше на тоа по повод 75 години, на последната представа која беше Петок 13. Да, имаше пред да почне самата представа, двајца од актерите излегува. Да, по повод светскиот ден на театарот. Да, по повод светскиот ден на театарот, извини, имаше доста така критички беа настроени, ги кажа малте не сите тие недостатоци за аномалии. Тоа не е критички, туку тоа треба да го прифатиме. Тека навистина тоа не се случува. Не може се да биде така јас како што велам розово. Не е розово, нели?
Друго е од страна која го гледаме, е, кјути, вие взимате супер плати. Некогаш и платата не е се. Например, да, ние взимаме убави плати. Како што зборуваат колегите, бидејќи јас како најмлада и знам некогаш да кажам, ајде доста, ништо не работиме, плати взимаме, а ти знаеш и како беше кога работевме за безплата и за така, не? Да, а што взимате убави плати, взимате убави плати? Взимаме, взимаме, тоа кажувам, да, дека... Тоа е, се изборивте како култура. Оно што сакам да го прашам некако многу култура, многу театар, многу актерство, многу директорски. Па не приватно ме интересира што прави ова Чупе. Чупе тоа што прави? Ништо не прави. Работи. Глуми. Си каже и приватно знае долу. Приватен живот имаш ли? Па се наоги. Време. Се менеджира некако. Што посакам? Мислам, како го трошиш слободното време? Как? Има ли слободно време таму се стојано? Има, има. И што прави ако... слободното време? Ако се сака, се се може. Јас тоа велам. Тоа дипломатски политички одговори, јас знам дека сме избори, ама што прави во слободното време таму се стојано? Хуманисте? Хуманист сум, да, во Црвен Крст може да ме видите тука таму во униформа, значи пак работам на некој начин. А инаку во слободно време кога не, што прави? Како секој нормален човек, на кафе, на излегување, сакам да патувам, кога ми се така пружи шанса, сакам да си излезам така малку од Струмица, од тоа, знам да се избегам во Бугарија, бидејќи таму ми е многу убаво. Дали тие 4 години сум поминала многу убаво, па таму ми е така на душичка. Сакаш да патуваш? Да. Зошто остана во Македонија, односно се врати од Бугарија овде во Македонија да работиш? И имаш ли, не знам, идеја за понатаму да се вратиш пак во Бугарија, например? Очигледно дека може да глуми во Бугарија. Да, во Бугарија, додека бев студент, глуме во... Слушайте, па го сврти муа, бе, тут на актерс. Не ме интересира зашто се има вратена у мана. Ти си кажа, ти си се врата. Да, лично се врати овде да работи. Само што тоа, после прашува и се што те интересира. Се врати... Бугарија некако не ми беше ни целна точка. Како дестинација каде што можам да останам, не се ни гледам таму за живот, бидејќи, нели. Убаво беше како студент и на тоа можам да останам. Точно убаво ми е сега кога ќе одам таму на гости си и гледаш пријателите, колегите кои што 4 години си бил на разделен со нив. Одев за Америка 3 пати, каде што последната година бев решена дека ќе останам таму, но... Гледаш? Можам... Да е приватно, не како се вика? Приватно, не е преку, не е преку глумање. Па приватно да праша, не, па приватно да праша. И, но можам да кажам дека моментот, тоа што најблиските ми се овде, тоа што фамилијата ми е овде, пријателите, другарите, каде што можам да кажам дека сум богата со тоа што, например, со тие што дружам ми се, кој од градинка, кој од прво одделение, луѓе кои што навистина се почитуваме и во добри и во лоши моменти сме овде едни за други. Се иселија многу. Ние бевме многу големо друштво, каде што веќе половината се кој Германија, Швейцарија на страна. Тоа беше моментот, затоа и се вратив од Америка, бидејќи што ни останува во животот, ако не е фамилијата до тебе, ако не се најблиските до тебе и... И стаканите. И стаканите. Мислам, на крајот од денот може. Да, не велам не. Во Америка може ќе направив и кариера, може и сега ќе бев на некои филмови, може би и во театри. Па не знам, може би ќе беше друга ситуацијата, може би и тоа, нели, пари, се, слава. Но на крајот од денот, кога нема да се исполнам внатре во себе и, например, знаеш дека, окей, нели, денес направив тоа, ама кога ќе си сам таму и нема со кој еден... Сама сте овде? Како? Само сте овде? Само сум овде. Сами сме овде. Го поттикна прашањето, демек со саканите ќе биде и за тоа, дали е сама? Сама сте овде. Да. Добро. И... Друго прашање имаш приватно? Што е сама? Си завршим за тоа. Ме интересираше зошто се врати од Бугарија. Еве сега дознав и дека била и за Америка, ама сепак нешто ја враќа тука во Струмица. И да. Мене тоа ме мачи. Дали Осен е некој... семејството за некој друг се врати од Америка? Не. Само за семејството? Само за семејството и кучето. Кучето мислам дека ми е... А си любител на
кучиње, како се вика, што мара, што сорта? Адам, но сладко е, но бушовко. Да, бушово е, а, мешанче, не е никаква раса. Па ти како се да знаеш, а? Пријателка ми е на Инстаграм. А, ја следиш на Инстаграм. Да, и гледам дека нема слика објавена со некој сакан, толку со кученцето се објава се. А па има ли по-голема и по-чиста љубов од, например? Абе, тоа се согласува, мама. Да, но... Знае ли, те бива покуна? Не интересира и нешто друго. Да. Например? Например, солено или благо. Може и тоа, не е проблем. Три речи. Три речи. Е, не знам. Е, те тука се фати веќе. Сериозно, во кој на колку си умешна? А, умешна сум и, например, се смееме веќе со другарките, се знае недела дојде ли, тоа е ден за Вокуин. Преку неделата ме нема никаде, бидејќи обврски проби, па таму си бил и нема време, значи може да биде што се смееме туго во пластично канче, па летно во некаде. Инако да, сакам да си експериментирам, сакам да си пляскам, така да си правам и после... Последно нешто што си направила? Графче. Утепсија или утенджер? Утенджер, украчко. Така се биде. Фасулче? Фасулче. Фасулче со калбаси или беше? Не, не. Посно. Посно. Посно, да. И која е рецепта? Нема рецепта, се вари графчето, се става морковче, мислам се е така... Кромиче на... мора, кромиче. Е, кромиче треба се. Учи, колешки, учи. Па знам и аз графче да правам. А, знае. Сега до тоа. Па не сум ти била гостинка, не може да ме прашаш шо се знам, шо обимам, шо А шо благо правим? Урмички со потратки кирики и со чоколада. Е, тоа ми е нешто. Е тоа? Тоа е многу сладко. А. Треба се проба. Ке давам после рецепт. А, рецепт. Нема потреба рецепт. А може и да направам. Може и да направам. Како те оценуваат, кажа дека имаш другари, пријатели многу тука. Како те оценуваат како карактер? Како те гледат пријателите? Како позитивен лик, кој што и во најстрашните и во најлошите моменти си ја барам позитивата. Еве, најпресно ми е, си реков, сокршив нога пред 4 месеци. И тоа ми лет на ногата на 180 степени. Ајте, молам. Ајте, молам. И тие што беа со мене... Шо убаво си трчеше? Шо ти треба тоа скијање? Сакав да пробам како е. Мислам, не ми беше прв пат да се качам на ски, бев пробувала, но никогаш се немав спуштена од стаза и еве се спуштив и за ворок на повеќе време се молев да се пуштам и се сокршив. Но моментот беше тука, сите беа бледи околу мен, крпа. И аз велам, а не, чеки, некој треба да вози нас. Може да покрива тој сегмент, не мога. И тука беше моментот, не, муабетот ми е дека... Викам, ај бе, луѓе, дај едно селфи, дај пушти музика, као, ама скршена ти е ногата, јарно да сега скршена мене ки ми е ногата и без музика и со музика, као, мора, што е да се случи во животот, мора да го сватиме дека колку да биде лошо, треба да си поминеме на другата страна, мислам, така. Живи луѓе сме, а, луѓе си одат од нашите животи, луѓе доаѓаат во нашите животи, так. Што е да се случи, треба просто... Има ли некој што дојде во твојот живот? Упорно, упорно, колега. Има многу луѓе. Кој? Мислам, една купа ги. Не, не, зборам за... Така, што ти го има промени, тоа живота. Партнер, некој кој што, кој ќе видиш пеперотки, ќе почна да... А, нема пеперотки, тоа некако... Тоа го нема во актерството? Тоа во актерството го нема, па и после директор нема 100%, значи, тоа може така да си велиме. Јас и колегата ќе продолжиме да некако да се распрашуваме за тебе, ќе дознаеме дали има некој или не, тоа се остане. Ти си истражувала таму, само куче си најшла. Не успеав ништо да дознам. Не успеав ништо да дознам дали е заљубена, како се чувствува. Тоа што кажа дека постојано се враќа во Струмица и од Бугарија, малце ме замисли, може би има некој, но не сака да ни открие сега во моментот. Не, вистина. Ајде, ќе видиме понатаму. Ај во следниот подкаст може би пак ќе има, пак ќе кажам. Да, сега моментално не. Ќе кажа како ќе бидат деталите. Танкица, за крај само сакам да кажеш едно твој совет за младите. Не само тие што сакаат да бидат актери, кои студираат да бидат актери, туку и генерално за сите млади во нашето општество. Кој би бил твојот совет? Да малку повеќе истражуваат за себе. И да се тргнат од тоа секојдневие и таа некоја перфекција која што ја гледаме по социјалните мрежи, каде што гледам многу голем дел од младите, дека се стремат и дека тоа е некој совршен живот, каде што сите сме на Инстаграм срекни, сите патуваме, сите... Не е тоа животот.
Значи, животот е навистина кога ќе сватиш дека тоа што ме врати во Струмица е дека кога ги имаме тие вистинските луѓе до нас, дека се може да се направи, колку и да биде тешко, колку и тоа да биде, да се фокусират, да си ги држат луѓето што им значат во животот и да не биде тоа само така површно, не би. Денеска сум со тебе, бидејќи имам корист од тебе, бидејќи ќе го пием тоа кафе, ама знам дека утре ќе ми завршиш работа. Да се оттргнеме малко тоа, дека бидејќи не само младите, мислам, и возрастните го гледам тоа секојдневно, ако имаат корист од тебе, се овде до тебе. Потоа само оние вистинските остануваат до тебе, например, еве, имав ситуацијата, додека си директор, сите ти велат, е, како си, што си, така е, например. Потоа... После тие 12 месеци, да, икс луѓе се, као, не се знае, бе. Па не си директор, Не си директор. Така да тоа е да напел до младите и, например, еве, како долгогодишен волонтер во Црвениот Крст, можам да кажам дека нека пробат малку на друг начин да еден ден само да направат некое добро дело, например, дали ќе помогнат на некој со тоа што ќе, не знам, ќе подадат рака, ќе купат на комшијата, не знам, леп и млеко, бидејќи тоа му е потребно, а тоа е изнемоштен и стар и не може да отиде. Тоа мислам дека се моменти каде што, ако го осетат тоа на своја кожа, ќе знаат што всушност треба да прават. И затоа, например, сум срекна кога во Црвен Крст има толку млади. Кога има една алатка ПХВ, промоција на хумани вредности, Црвен Крст во акција, каде што се прават мали проекти, а се значени за заедницата. И кога гледам дека толку млади кои што се средношколци, дека целна група се од 14 до 18 години децата, и кога ги гледам сум срекна, бидејќи знам дека кај тие деца има нешто поразлично, дека не е станувам телефонот, одам да кафе, одам на школа, да, се враќам и пак легнувам. Да, во добри луѓе. Да. Така да само нека бидат свои и нека, што знам, нека ги бркаат своите соништа, да, и да бидат позитивни. Колку што позитивни, толку по-добро. Со таа намера ни е и подкастот биде свој. Секој да биде свој, да се сакаме, да се почитуваме. Јас да биде свој, но со оглед дека доаѓаш од една фила кој што не знае да премолчува и јас мислам дека и младите треба да ги артикулираат своите барања, да си го кажат, погласни, да бидат, да напаѓат тука и достатно. Не да се така, нели, што велиме, се преливаат со мнозинството и така. Кога ќе излезеш од толпата и ќе си го каже својот глас, тоа треба повеќе се стрема да го направат за на крајот од денот. Секој се бори, да, секој се бори за своето. Младите треба да се борат за еден ден тие да бидат на тоа место каде што тие сакаат, а не бидејќи така некој наложил да биде. А тоа, да, тоа сакам да кажам, бидејќи знам дека актерите вие немате влакно на јазикот и вие честопати знаете тоа уметнички, актерски да го презентираат и да го кажат. Да. Танкица, ти благодарам многу за овој прекрасен разговор. Благодарам, се надевам дека ти беше убаво и пријатно во наше друштво со мене, Иване Драко. Многу ми беше убаво, благодарам на поканата. А чекам рецептот ова со урмите. Готово. Мислам, не би рецепт или направено? Не, направиш. Ай, готово, да ни донесе. Готово, договорено. Така, само нека завршат великденските пости, така да не е проблем. Танкица, благодарам што имавме можност да разговараме. Се надеваме дека ја доближихме ова актерска професија, но во секој случај интересно е да се види личност кој бил и горе, и долу. Да, така е. И ни презентира она зад кулисното. Во истата институција, и горе, и долу, тоа. Па да. Да, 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 да. Па јас во истиот подкаст, ти си горе, а постојано сум долу. Како не е долу, како не е долу. А иначе ова боја имаш на косата, забележам дека пресно си фармана. Ти благодарам на комплиментот. Конечно комплимент да добијам после година и по снимање подкаст. Шо комплимент само за убава боја на... И тоа е почеток, и тоа е нешто. И тоа е плюс. И тоа е плюс. Гледаш како се менуваат работите менува, и кај само се полега. Само аутито нешто денеска не е ново вака. Убав. Ето, ти благодарам колега на прекрасните зборови кои ги... Не кажа што нешто, Бог знаеш, ама забележам некоја промена кај тебе. Јас мислам дека е редно да се одјавиме. Имам уште многу што ќе се разговара позади камерите. Ви благодарам за вниманието и се гледаме на редниот подкаст. Благодарам и на поканата.